Во организација на специализираната компанија Глорија Лешник, утре во Виница ќе се одржат лешникарски средби. Освен производители, присутни ќе бидат и експерти за оваа култура од Италија. Италијанските лешникари доаѓаат да ја подржат соработката, едниот откуп, но и да ги охрабрат земјоделците да ја прифатат и одгледуваат оваа култура, изјавија од Глорија Лешник за ТВ Стар.